Децата од второ и трето одделение имаат проблем доволно течно да ги читаат текстовите, за да можат да одговорат точно на прашањата за разбирање, покажува Националната студија за јазична и математичка писменост на децата, спроведена во рамките на проектот на УСАИД „Со читање до лидерство“. Децата од второ и трето одделение во Македонија се вешти при препознавање на букви и читањето на поврзани зборови. Меѓутоа имаат проблем доволно течно да ги прочитаат текстовите, за да може да одговорат точно на прашањата за разбирање, покажува Националната студија за јазична и математичка писменост на децата, спроведена во рамките на проектот на УСАИД „Со читање до лидерство“ и Здружението „Чекор по чекор“. Една од нашите препораки е дека со децата треба повеќе да се вежба читање, и тоа не само на училиште, туку и во домот и сите секојдневни ситуации, да се изнаоѓаат реални ситуации каде децата ќе го вежбаат читањето и да работат на разбирање. Од семејството да им се поставуваат различни видови прашања, со кои кај децата ќе се поттикнува да се развива ова разбирање, изјави Викторија Димитровска, заменик раководител на проектот. Министерката за образование и наука Рената Десковска рече дека целта е да се подигне рейтингот на Македонија на нивото на меѓународни мерења на степенот на образованието, кој може да се постигне заедно со министерството, со наставниците, со родителите, со учениците и со поддршка на невладините организации. Истражувањето е спроведено на национално ниво во мај 2016 година на репрезентативен примерок од 8000 ученици на македонски, албански и турски наставен јазик од сите основни училишта во Македонија.